Согласно ревидираните проекции на Министерството за финансии врз основа на кои е правен и вториот ребаланс на буџет, враќањето на патеката на економски раст се очекува да биде побавно во однос на претходните проекции. Очекувањата се дека економијата ќе забележи пад од 4,4% поени во текот на 2020 година. Мора да се напомене дека падот ќе беше уште повисок доколку не се одеше со овој сет на мерки, а сега и со последниот четврт пакет на мерки со кои се облажува дел од ефектот на кризата. Ревидираната стапка на инфлација изнесува 1%. Реализацијата на буџетот. Дозволете ми да споделам со вас заклучно со септември. На приходната страна изнесува 136 милиарди денари или 69,1% во однос на планираните приходи во 2020 година со ребалансот од мај, кој е за 4,9% помалку во однос на истиот период од претходната година. Реализацијата на расходната страна изнесува 171,9 милиарди денари, што представува 70,5% во однос на годишно планираниот износ со првиот ребаланс или за 10,7% повеќе во однос на лани.